Во текот на изминатото денонокие, на ниво на секторот за внатрешни работи Велес, пет лица во Велес не ја почитувале забраната за движење за време на полицискиот час. Во овој период се регистрирани две нови лица со решение за изолација, и тоа едно во Велес и едно во Неготино, а со изјава со самоизолација нема нови лица. Заклучно со ова, вкупно со решение во изолација има 137 лица, од кои 130 во Велес и 7 во Неготино, а со изјава за самоизолација има вкупно 24 лица, од кои 16 во Велес, 3 во Кавадарци и 5 во Неготино. Од страна на полициски службеници извршени се контроли кај лица во изолација и самоизолација, при што е констатирано дека сите ги почитувале овие мерки. Иначе, во текот на изминатото денонокие, од страна на Министерството за внатрешни работи констатирано е дека подносна забраната за движење на ниво на целата држава 52 лица не ја почитувале забраната за движење, при што приведени од нив се 39 лица, а за останатите се земени податоци и ќе следуваат со одветни мерки. На територијата на државата, според евидентираните податоци, на 34 лица им се издадени решенија за изолација, а 16 лица подпишали изјави за самоизолација. Во државен карантин се спроведени 84 лица.